Naš redoven gostem v utrinski brifing, Darko Dimonski, predsedatel na Сојузот за синдикатите Македонија. Дарко, на вистина синдикалните теми ја одбележа оваа година, би рекол, бидејќи се случува работи кои што со години, па може да дури и со децении не биле разговарани во оваа држава, ајде да не претеруваме со деценија, ама секако со години. Сега дојдовме до точка кога вие имате силно спротивставување против оваа идеја во некои делови од државата каде што има туристички капацитети и така натаму, работниот, неработниот ден недела сепак да се прилагоди на потребите локални околу туризмот. Жестоко се спротивставувате на тоа. Зошто? Тоа е инаку точка на дневен ред која денес кај ќе се расправа вчера поставија и во собранието, тоа се очекува, ќе видиме дали ќе се расправа. Зошто сте толку против тоа? Прво бидејќи првен добро утро до вас и до гледачите. Да, ја одма жустро да настапам. Првен бидејќи тоа право го уживаме више, недела не работен ден, на реалност, каде што 92% од работниците го сеќаат тој бенефит и навистина е бенефит, си посветуваме внимание на нашите фамилии и на самите себе и знаеме дека тој ден нема да работиме, а ние што ќе работиме, ќе земеме минимал зголемена надневница за 50%, а додека во трговијата за 100%. И значи ние имаме едно право кое го остваривме пред неполни 6 месеци и го уживаме и навистина ни е бенефит. И наеднаш еден министр за економија и неколку пратеници од власта сака тоа, како да кажам, законско решение да го преминуваат и да дадат можност за некои работници во некои туристички места кои не знаеме ни ние кои се тие туристички места, бидејќи еве до ден денеска министр за економија се крие од нас, да ни објасни и тие пратеници што предложи оваа измена, исто така ги нема да ни објаснат. Првен, кои се тие туристички места? Што значи? Кои објекти? Ако само за принципиелната идеја. Македонската туристичка сезона реално е 8-9 викенди. Не повеќе. Јули, август, можда првиот викенд таму септември, ако фати, и тоа е тоа. Од тие 8-9 викенди, потоа се живее во тие места, веројатно, наредните 6 месеци, барем додека дојде следната прогат, кога говориме за Охрид, Дојран и така натаму, бидејќи вода, бањање и сето тоа. Има ли смисла во тие 8-9 недели се да биде затворено и ништо да не работи, а знаеме дека и илјадници луѓе, особено годинава со економска криза, тоа ќе им биде дестинацијата за посета? Ама предлог измените на законско решение не вика 7-8 недели, вика во текот на целата година. Значи истото тоа што го докажувавме пред нашите социјални партнери го добивме како недела на работен ден, пак е се злоупотребо. И во претходниот закон. Дали е ова злоупотреба? Тоа сакам да кажам, бидејќи во крајна линија и работниците имаат бенефит доколку бизнисот на газдите кој што очигледно е дека е, како да кажем, необходност во тие места, треба да се одвива. Не е идејата да им се затворат фирмите и... Затоа, ова предлог законско или измени на законот за неделен работен ден во законот за трговија требаше да се носи на економски и социјален совет. Ја пак ја кажам, се кријат луѓе, не ни го објаснуваат што вика тој закон, што вика тие измени. Ние вчера пробавме да влеземе на сајтот на Министерството за економија, не вчера, пред неколку денови, дури го нема истакнато законот за трговија, нема што да прочитаме, да ги прочитаме измените. Се јавуваме до пратеници, сите дигаат раменици, затоа ние уште завчера упативме на напел до пратениците да не го изгласат ова законско, тоа е измените на ова законско решение во законот за трговија за недела на работен ден, додека не седнеме, значи не викаме, ние сме отворени за преговори. Тоа е битно, тоа сакам да кажам. Ние сакаме да видиме. Зошто се крие министерот? Идејата, па нас ти кажа дека министерот е во Америка. Не дозволува министер да биде во Америка, а неговите измени и предлози да биде ставени на дневен ред во Народното собрание на Македонија. Значи не дозволува тоа. Затоа ние требаше да седнеме како трипартитно тело, бидејќи ние тоа законско решение го донесуваме на Економскиот социјален совет. И ние тогаш убедувавме и од ова се плашевме. Не може да регулираме право од работен однос во закон за трговија. Се знае. Библијата и Куранот е законот за работни односи за нас работниците. И за ова да не ни се случува, значи законот за работни односи може да се отвори само на Економскиот социјален совет со согласност на трите социјални партнери. Еве нека повелат. Зашто ние не се буниме да се додадат уште некои дејности? Има ли време? На власт очигледно и се брза. Денеска температурите ќе бидат на 40 степени. Веќе влеговме во јуни, на 10 се распуштаат училиштата и почнува летната сезона.
по ова што го гледам околу економска ситуација сите заедно, навистина многумина ќе останат во државава. Летова, бидејќи пари за поголеми летни авантури, многумина нема да имаат. Има ли време за овој цел комплексен процес на разговор и договарање така да не фати август додека се договорите и поминала сезона? За да се увериме дека сме на првиот пат, ние го посетиме најголемото туристичко место Охрид. Деновиве. Вчера дојдовме од Охрид и работниците знаеш што не вела. За 10 бутика ќе го менувате целиот закон. Па еве газдите работеа. Видоа како е. Што сме ние поразлични од газдите? Еден ни вика, они имаат два стомака, ние имаме еден. А вика ако сакаат да идат на одмор со нивните фамилии, согласно законот за работни односи, ние ќе ги смениме тие две недели. Ќе дојдеме за нив да работиме во недела. Ако им е толку битно, ајде, финансиите од тој бутик. Ама сега не може да работат бутиците. От и јас ги слушам и тие муабети се разбира се. Саше, Стопанската комара си ги брани интересите на работодавачите, така, да. Ние си ги браним интересите јас на работниците. Јас обидувам логиката да ја одбранам. За мене да се чини прашу. Логично дека не може Дубровник да речеме да се затвори во недела, бидејќи работникот кој има два стомака, еден стомак, не му се работи во недела. Значи тоа е тоа и сега ако во Охрид треба некој сака купи бисер дошол од Холандија и така натаму, зашто да не му се, особено што нели се договоривме дека тие работници ќе бидат дупло платени, како се веќе законските, да. Со гарантирани и така натаму. Не гледам зашто не би бил во нивни интерес за тие два месеци, три нешто се работи. Дека до пред 6 месеци и предходното законско решение имаше можност да бидат тие платени, па ние докажавме на владата дека по основ на даноци за задолжително инвалидско и пензиско осигурување губа даноци, ние како работници губиме дневници. Таму велеше и предходниот закон дека треба да се плати за недела во неработен ден. Губиме по основ на пензиски инвалидско и така натаму и за тоа дојде до ова законско решение како превентива од тоа што ни го правеа. Со други збори синдикатот вели можна и би се договориле доколку законот се спроведува како што треба. Тоа ли е поентата? Не, ние треба првен да видиме што значи ова предлог измене на ова законско решение. Треба да не ги знаете. Не ги знаеме. Честен да правите. Доставено ли е нешто до собрание? Па тоа веројатно за да се отвори дискусија. Доставено до собрание, ама до сојуз на синдикатите на Македонија не е доставено. Сте го видели ли оно што е доставено во собрание? Од кога да го видиме? Они го кријат како змијата нозете. Како може да го кријат кога таму има 120 пратеници, сите го имаат видено? Имате некој за тоа ние се обративме со писмо, нели се, нели сака што да кажам. Што рече во писмото? Да не се изласова овој предлог измени во законот за трговија, бидејќи ние како социјални партнери не сме се договориле како што вели министерот за економија Кришник Бектеши и не сме известени за ова предлог, овие предлог измени во овој закон за трговија. Бараме да седнеме на економскиот социјален совет кој е трипартитно тело од трите социјални партнери да разгледаме што е. Значи ние немаме против ништо да седнеме да дебатираме по основ на тоа. Врз основа на аргументи, ќе ги извадиме аргументите Дарко, на маса. Се плашите ли дека може би ако ова помине по тој други работи ќе почне да се менуваат околу тоа принципиелно решение? Првен за мене, јас ќе кажам синдикално, знаеш се кога зборам отворено, со ова ако се донесе, власта си плука самата себе во лице. Бидејќи истата власт го донесе ова законско решение пред неполни 5 месеци. 6. И ние тоа право го уживаме и ние сме многу задоволни од тоа. И сега што правиме? Тие што не убедуваат дека треба да се донеси, да биде тие измени во законот за трговија, да има бенефит на работниците, што велите вие, плюс 100% плата, да му дозволивме во недела да може да работат самите собственици, така? Значи даваме опција и за работодавачите, и за работниците, и за сите. И велехме, го промовиравме дека е тоа навистина добро. И навистина е добро ова. И сега наједнаш едното социјалните партнери кажува, не, не е добро, пупу не важи, заради 10, 20, 100, 200, 300 работодавачи во државата ќе направиме една анархија каде што знаеме претходно како сите маркети работеа, сите бутици работеа, не се знаеше слободен ден кој е, не се плаќа придонеси во работа во недел, не се плаќа дупли дневници за работа во недел и така натаму. Значи ние апелираме да седнеме на маса, да не избрзуваме. Ако не убедат, ако се аргументите на нивна страна, а не се, ние немаме проблем. Што ќе се случи ако денеска сепак се издискутира тоа и во некаков период, не верувам дека е собранието толку ефикасно, де знаеме дека тоа нема да биде баш така брзо, но сепак како се промени законот, што сте подготвени вие да правите? Па ние имаме наши членови во трговијата каде што ќе седнеме и на некој начин првен ќе изразиме незадоволството. Второ, ние како што пишаме вчера до медиумите ќе запамтиме кои се бореше за работничките права, а кои ги кршеше работничките права. Моја легитимна право е да кажам дека до година или за година и пол си избори, па ние тогаш ќе се застанеме за до ние што
не подржува и што ги напредува работичките прави. Има ли такви што ви подржуваат на политичка, партиска сцена? Па не, ние кога ги скочиме, кога идеме во влада, ние сме милиници на владата. Кога ќе подржиме, кога вчера Левица што ви каже за 6 месеци, ние сме опозиција. И така натаму, на тоа кажува дека сме на прав пат и дека на вистина ги штитиме интересите на работниците и додека не критикува опозицијата која не е во прилог да ги решаваме проблемите како ние одработен однос, или кога ќе критикува власта дека ние бараме нешто што е пак за напредување на работничките права и не поттикнало опозицијата, значи патот е прав и ние немаме проблем. Значи, Дарко, да заклучиме, вие во принцип не сте против разговор за некакви адаптирање на ова законско решение, во принцип сте против тоа да се менува без ваша консултација и во принцип, ако се случи да се смени, вие ќе преземете мерки во што предпоставам спаѓаат протести, демонстрации, штрајкови? Така е, ние во петок имаме органи и тела каде што првен сме изиграни за ребалансот на буџетот, каде што не беше договорено согласно законот за извршување на буџет дека ќе бидат предвидени средства од 2806 денара за јавниот сектор, а може да кажам за приватниот сектор и вчера веќе имаме напредок во неколку компании го потпишуваме тоа, дури регреси се исплаќа заедно со покачувањето на платеве од 3000 денара, да не правам се реклама на тие фирма, ние ќе си го објавиме на нашата Facebook страница во приватниот сектор. Значи, почнува да се јавува еден јас, што до сега го немаше помеѓу социјалниот партнер владата и Сојуз на синдикати на Македонија како репрезентативен синдикат, на овој начин што на нас ни прават големи проблеми, а истиве проблеми сакат да ги протнат на мала врата, што во никој случај нема да дозволиме. Ние имаме преку 70.000 членови и баш буквално кажувам народно што ни викаат работниците ве во Охрид. Ако му е проблем за одмор, јас ќе му ги чувам, ќе му ги работам тие две недели од мене, нека иде со фамилијата, нема два, и они имаат и два стомака, ние еден. Значи, ако е државен празник и за нас работниците добро, е државен добро, празник. Мислам, ама не е тоа само дуќаните и овие приказки се приказки. Видете, овие се приказки, така, во да има ресторан. Па да, знам, ама има ресторан работи, кој што... Саше, да, ама сакам да кажам, тоа сакам да кажам, значи има ресторан кој што работи и таму не е, и тој газда сака да не оде одмор и така натаму, и не сум сигурен дали охридските газди воопшто одат на одмор кога има сезоната во Охрид. Не знам, зависи од газда до газда. Меѓутоа сега се плашам да не го убиеме вовод заради три кременадли за кои се расправате и така натаму, а оти едно е сигурно сезоната не чека, таа ќе си почне, ќе се имаме работа работодавачи честни и секој со должна почит од организација на работодавачите што се од другата страна ја стоја ми го објаснам, а вие сите давате регрес, сите плаќате недела на работен ден, сите имате безбедност и здравје спроведено во вашите фирми, компании и така натаму, ама поради оние газди што ги сакаме ние да ги наречеме, кои сака да направат анархија, кои кога ќе влеземе во нивните дуќани гледаме непријавени работници. Добро, зошто не разговарате со власта за гонење на такви газди? Не е ли по-природно, оти сега, не може цели закони да паѓаат или да се менуваат или да не се менуваат, затоа што има тројца или пет газди кои не ги почитуваат. Даде, за тоа треба да има санкција. Еве, јас да ве прашам. Пред две недели беше министр за економија Кристик Бектеши во Охрид. Така, да. Шеташе за време на недела. Демонстрира пред него тие одредени газди сила работеа. А ние прифативме ова законско решение да го регулираме во законот за трговија, бидејќи можеше да се ангажира покрај Државниот инспекторат за труд и пазарната инспекција. Па јас министер шетам, мене дуќани ми се отворени кои не смеат да работат и јас се сликам. Место да ангажирам пазарната инспекција, ало, директорка, директоре, таму и таму не работат. Ние ги пријавиме тие дуќани, ние им останавме дужни, бидејќи нашите синдикални патроли шетат низ градот. И се си пријавуваме. Имате и синдикални патроли? Да. Добро. Дарко Дивоцки, благодарам ви за ово утринско брифирање. Очигледно дека ќе си продолжи тема, не е исклучено ако има нешто пожестоко, идната недела се видиме. Ако ништо друго, барем да разјасниме што се вашите позиции, ако веќе министрот не ги разјаснува неговите позиции. И пратениците, не само министрот. Добро, пратениците имаат позиции на владата. Или ако се во опозиција, да претседателот на опозицијата. Добро, имаме ние и опозиција, имаме и други помали партии, кои се работнички партии. Се шегувам, се обидувам да ја... Да, релативизираме работа. Благодарам Дарко Димовски, председател на Сојузот на синдикатите во Македонија.